денеска, две во едно, значи, имам чест денеска први пат да ја промовирам реновираната мултимедијален простор, мултимедијална дворана, сала во Занатскиот дом, кој е еден од значајните монументи на град Куманово. И денеска, по тој повод, да направиме еден мала дружба со медиумите, која е традиција исто така во овој град. Би сакал да се заблагодарам на сестрната соработка со вас, медиумите во Куманово, а на кумановци им објавувам дека ова прекрасно реновирано здание, кое од денеска ќе биде во употреба, ќе го одбележите и медиумски ќе го презентирате во Куманово, ќе биде на располагање за многу дисциплини, значи мултимедијална дворана. Пред се, тука ќе се обавуваат венчавките на град Куманово. Знаете дека имаме едни неблагородни услови, така, приводна една просторија во склоп на старата зграда. Сега ова го наменуваме, еден дел од активностите во дворана ќе биде токму венчавка, венчавките ќе се тука. Направиме комплетно реновирање на инвентарот. Ќе имаме, значи, средби со граѓани, невладини организации, камерни оркестри, концерти, изложби, се она што е од интерес на градот. Значи, ќе биде сите гол, каде сите приеми на гости на градот, ќе биде репрезентативна сала која ќе има неколку намени. Беше големо задоволство, многу години се стремевме, успеавме преку регионот, значи јас како председател на регионот обезбедив средства, во висина од две третини на средствата беа од регионот, една третина партиципираше локалната самоуправа, општина Куманово, и на тој начин, еве, ја завршуваме реновирање на интериерот, на внатрешниот дел, останува уште да добиеме проект од конзерваторски услуги за илуминација и конзерваторство и ќе имаме и фасадирање и илуминација на самата зграда, со што овој незначаен архитектонски објект во град Куманово, кој што милува госпоѓа Николиќ да пишува Монмартр од Куманово, односно Нотр Дам, се извинувам, да на некој начин го добие своето заслужено место во она старите конзервирани заштитени градови во град Куманово. Еве, на крајот од 2016 успеавме да направиме тоа. Значи, првото венчање, да најавам, ќе биде во вторник во 2 часот и така од тука натаму почиња да се тука одвиваат тие работи. Ние ќе се потрудиме да ја адаптираме таа просторија во наредните неколку месеци, со што ќе имаме алтернатива кога ќе бидат пребукирани термините. Во секој случај, ова е место каде заслужува да сите тие свечени церемонии се одвиваат. Нека ни е со среќа, Кумановци, да сте живи и здрави. Еве, на крајот на годината уште еден работен успех на општина Куманово, уште еден добар проект. Проектот кошта негде околу 18-19 милиони, за ситуација не е стигната уште. Меѓутоа ќе имаме во втора фаза фасада и илуминација и со тоа ќе се заврши проектот.